денес имаме свечена промоција на моите три книги. Таймикот на пишувањето на книгите се е тесно поврзано со се совпаѓа со датата на почетокот на преговори на Република Македонија во Европската Унија, а тоа е 17.12.2005 година, и од тогаш нашата држава редовно секоја година добива извештаи за напредокот на државата кон Европската Унија. Основна нитка околу кој што се вртат, околу кој што се врти приказната во моите книги е социјалниот диалог. Во една прилика поранешниот председател на Европската комисија на Европската Унија има изјавено дека социјалниот диалог, колективното договарање и консултациите помеѓу социјалните партнери е кодот или ДНК на Европската Унија. Основна инспирација да се зафатам со пишување на ова, на овие книги е ни функционирањето на социјалниот диалог во државата, и следејќи ги појавите поврзани со социјалниот диалог и индустријските односи во Република Македонија, дојдов до заклучок дека социјалниот диалог во нашата држава се одвива, практички немаме социјален диалог, туку имаме социјален монолог. Тоа укажува дека Македонија треба да поработи на подобрувањето на социјалниот диалог, бидејќи една од портите за побрз влез на Македонија во Европската Унија е токму и социјалниот диалог. Покрај политичкиот диалог, значи, важен е и социјалниот диалог. Како заклучок во трите книги се наведува дека, нели, социјалниот диалог всушност е социјален монолог и се одвива од аспект на институции, односно манифестирање на моќ на имокниот социјален партнер, а тоа е владата на Република Македонија, додека другите социјални партнери се послаби. Како заклучок се наметнува дека социјалниот диалог, бидејќи не работи и функционира во полн капацитет, како насоки и препораки кои што давам во книгите е како социјалниот диалог во нашата држава да се подобри и со тоа да ги забрза процесите на евроинтеграцијските процеси, бидејќи во овој момент е многу важно. И во последниот извеште на Европската комисија стои дека социјалниот диалог се подобрува, но се уште не е на потребното ниво. Овие книги на некој начин го трасираат патот, упатуваат на тоа што треба да направи власта, државата, синдикатот, се со цел да социјалниот диалог во нашата држава добие на динамика, а со тоа и да се приближиме кон Европската Унија. Денеска во улога на промотор на две од трите книги кои што се промовираат од почитуваниот колега професор доктор Андон Мојхошев. Книгата со наслов «Индустријски односи, регулатива, теорија и практика» и «Лексикон на индустријските односи», кои што се две засебни книги, кои што се изработени со врвен квалитет, во кои што авторот на еден систематизиран, аналитички и практичен начин ги анализира сите релевантни меѓународни документи, тренувајќи од документите на Меѓународната организација на трудот, Организацијата на Обединетите нации, Советот на Европа, Европската Унија, и се развира националното законодавство од аспект на индустријските односи се разбира. Книгата е особено значена, односно сите три книги се особено значени, затоа што изминатава деценија многу малку се истражува, посебно од научната и стручната јавност, многу малку се пишува на теми кои што ги опфаќаат индустријските односи, и многу малку се пишува и истражува за улогата и значењето што има синдикатот во индустријските односи. Самите книги се наменети за студентите кои што студираат на вториот циклус на студии на правниот факултет, меѓутоа од истите корист ке имаат, би имале и пошироката научна и стручна јавност, односно целокупната јавност. Имам чест и задоволство денес да бидам еден од промоторите и тоа на една од книгите која што имате пред вас, тоа се «Индустријски односи во Република Македонија, емпириска анализа». И можам да кажам нешто што особено ме радува, да го споделам со граѓаните на Штипно и со целата македонска јавност, а тоа е што се радувам секогаш кога имаме луѓе кои што творат, кои што пишуваат, кои што истражуваат.
Андон е човек, професор на Универзитетот во Штип, кој што не една, не две, туку три книги денес ке промовира. Тоа е навистина една редкост, нешто уникатно и на тој начин, мислам дека самиот автор, но и цела јов овој настан, праќа една силна порака до целата научна јавност, но и по широката македонска јавност, дека науката има место под сонцето во Македонија и дека треба овакви настани да има што почесто, односно авторите, учениците, професорите да се охрабруваат да пишуваат. На Македонија ќе и помогнат луѓе кои што пишуваат и кои што читаат. Требаат луѓе, паметни, учени, мудри луѓе кои што ќе помогнат да се надминат проблемите, предизвици со кои што се соочуваме. Сметам дека Андон е еден од тие луѓе. И затоа со задоволство ја прифатив поканата да бидам дел од луѓето кои што ќе промовираат.